Значи се собравме да се бориме за слободата на изразување против цензурата, што сака да ни ја наметнат неодговорните политичари. На 14.9. владата подготви пакет од три закони. Значи, покрај овој за граѓанска одговорност за клевета и навреда, имаме измени во кривичниот законник, кој што е за сега слободата на изразување, а исто така имаме и закон за странски дописнички мрежи во Македонија, кој што исто така го засега правото на слобода на изразување. Граѓанскиот сектор беше комплетно, можда не комплетно, меѓутоа во најголема мерка исклучен од овие процеси, беше вклучен, колко што знаеме, само за нама, меѓутоа, овие закони не ги засегаат само новинарите, туку и сите граѓани на Република Македонија, и оттаму носењето на вакви закони може да биде сериозен вовет, цензура веќе имаме, меѓутоа во нешто пострашно, во диктатура. Граѓанските организации успеа, некои граѓански организации за неколку недели по достојувањето на предлог законите да изготват анализи кои покажа дека овој закон не може да се поправи со некои амадмански измени. И токму затоа ние протестираме и апелираме до политичарите да го вратат процесот назад и сериозно да го земат предвид учеството на граѓанските организации во овој процес. Исто така, ги предупредуваме сите оние политичари кои што ќе гласаат за овој закон, дека утре ќе ги обвиниме дека се соучесници во воведување на цензура во Република Македонија.